Така е, Тања, пратеникот Антонио Милушевски одржа вонредна пресконференција на која што ги искоментира сите случувања околу барањето за автентично толкување на членот 11 на Законот за помилување. Милушевски оцени дека со ова барање за автентично толкување власта се обидала да направи да ги одбегне актуелните теми кои што се случуваат во земјава и да наметне стари вештачки теми пред изборите во април до година. Милушевски вели дека сето она што како предлог произлезе од пратеничката група на СДСМ представува правна неписменост и дека заврши со правна несигурност со прифаќањето на предлогот што беше донесен од законодавно правната комисија денеска во собранието. Милушевски вели дека опозицијската партија се согласила на ова и гласала и го поддржала предлогот на комисијата во обид да ни влезе во замката што ја според нив ја креира власта и да се наметнуваат вештачки теми како што рече Милушевски. Не се согласуваат со предлогот, но смета дека понатаму треба да се побара мислење за овој член од Венецијанската комисија. Прилагам да погледнеме дел од изјавата на Милушевски. Не сакавме со ниједен потек, ниту со збор, ниту со говор, ниту со начин на гласање, да дадеме било каков изговор на аболицираниот премиер Заев да тврди дека за денес за граѓаните се побитни настаните од пред 3, 5 или 10 години. Сакавме самите, како владеачко мнозинство и влада, да влезат во замката која што една недела ја дигаа како вештачка тема. Сметам дека Уставниот суд, за да избегне било каква политизација во една очигледно поларизирана клима, предизборна во Република Македонија, најдобро е да го искористи механизмот амикус курија, тоа значи пријателска препорака, совет од пријател, кој што постои при Венецијанската комисија и каде што уставните судови имаат право да се обратат. Да, инаку комисијата денеска едногласно ја го усвои предлог за клучокот кој што потоа ќе се најде и на пленарна седница на собранието. Образложувајќи го предлог за клучокот, председателката на комисијата Сонја Мирјаковска рече дека комисијата треба да го прифати мислењето на владата во кое што се наведува дека членот 11 не постои по законските измени од 2009 година и одлуката на Уставниот суд од 2016 година и со тоа амнестиите кои што поранешниот председател Ѓорги Иванов ги даде во 2016 немаат законска основа и истите се ништовни. Но и дека во заклучокот треба да стои дека собранието не треба да дава автентично толкување, бидејќи нема основа, бидејќи членот 11 не постои. Предлагам да погледнеме дел одговорот на Мираковска. Законодавно-правната комисија и собранието не може да даде автентично толкување на норма која не постои. И затоа, со извештајот кој предлагам да го гласаме денеска, ќе стои констатацијата вака, барањето за давање на автентично толкување на членот 11 од Законот за помилување, поднесено од претениците Сашко Костов и Дина Велковски, не е оправдано. Затоа што за и законодавно-правната комисија, а и собранието како пленум, не може да толкува норма која не постои. Собранието на пленарна седница за оваа предлог одлука ќе дебатира по 11 декември по изгласувањето на буџетот како што најави собранискиот спикер Џафери. Одлуката на собранието ја чека и Уставен суд кој што денеска одлучи дека нема да одлучува по иницијативата за оценка на уставноста на членот 11 од Законот за помилување без претходно да го добие автентичното толкување од собранието, односно мислењето на собранието по однос на членот 11 од истиот закон. Ова се сите детали од денешните случувања во собранието. Тања?